Од 1 јануари 2026 година стапува во сила новиот закон за работно ангажирање лица, кој за прв пат ја регулира областа на сезонската работа во Македонија. Според Маријан Ристески, заменик министер за економија, законот е револуционерен, бидејќи прв пат овозможува студенти, пензионери, невработени и самовработени лица да работат дополнително, а притоа да не ги загубат постојните бенефиции. Со овој закон ќе бидат опфатени три категории на луѓе, и тоа студенти да можат да работат со потполно плаќање на придонеси, да го остварат своето право, исто така да работат и веќе вработени луѓе, дали се тоа во приватниот или во јавниот сектор, меѓутоа и пензионери, со напомена дека нити невработените лица ќе го изгубат статусот во Агенцијата за вработување како невработени лица со нивното работно ангажирање, нити пак вработените ќе го изгубат статусот на вработени лица, тоа ќе биде како дополнителна работа или part-time job, што го викаме, и секако пензионерите нема да го изгубат пензионерскиот статус, едноставно тоа ќе биде регулирано со овој закон. Што за ова мислат граѓаните? Добро е. На пример, јас ако сум 72 години, можам да работам. Работев како медицинска сестра, ако не сега како медицинска сестра, како некој помошник во болница, на пример. Да. Добро е. Добро е. Тај што може, добро е. Чем стигна една држава од пензионерите да чекат да работат? Да, добро е. Кој може, нека работи. Кој не може, не може да работи. Новата регулатива ги опфаќа трите најдинамични области: угостителството, земјоделството и услужните дејности, кои традиционално имаат најголема потреба од сезонска работа. Иначе, да напомениме, од она што ние го очекуваме со имплементирањето на овој закон, некаде ќе бидат решени околу преку 10.000 лица кои работат во земјоделието, се работно ангажирани, без никакво регистрирање во системот, и над 5.000 лица кои се во рамките на угостителството и туризмот, или вкупно станува збор за бројка од околу 16.000 лица кои ќе бидат регистрирани во системот за вработување токму преку овој закон за работно ангажирање. Законски пречки сега ќе нема, но дали ќе има интерес? Мислам дека би работиле. Зашто секој да не си извада плюс некоја пара за него? Нели така е проектот? Јас мислам дека ќе има да работат заинтересирани. Јас да сум такво, и јас ќе работам. Сметам дека ќе работат. Кој има маленка пензија, ќе работат. Според законските одредби, лицата ќе можат да бидат работно ангажирани од 120 до 180 дена годишно, зависно од дејноста, или максимум 15 дена месечно.